Дали постапката на доделување на концесијата на дивечот во ловиштата во ловниот рајон на Кочани е поништена или пак концесионерот кој има подпишано договор со владата за истата е легален и полноправен, е дилемата која деновиве повторно крена прашина меѓу ловците. Од ловното удружение Осогово велат дека се изманипулирани во текот на самата постапка и упорно настојуваат да ги одбранат своите права и интереси, дури и по судски пат. За нив е неприфатливо некој концесионер за нешто повеќе од 1000 евра да стопанисува со две ловишта, без при тоа да има изградена инфраструктура во ловиштата. Од друга страна, претседателот на управниот одбор на акционерското друштво Текстил, на чие име е доделена концесијата, е сигурен дека постапката е завршена и дека враќање назад нема. Новиот концесионер има валиден договор со владата, подпишан на 12 јануари 2016 година. Има отворена канцеларија во Кочани и веќе се запишуваат нови членови и се дефинирани ловните карти. Телевизија Кочани дознава дека новиот концесионер веќе запишал и 15 на ловци членови. Според ценовникот, зависно од желбите и можностите, ловците ќе плаќаат од 4000 до 12000 денари за една ловна сезона. При тоа ќе имаат на располагање повеќе ловни денови и кај полезниот и кај крупниот дивеч.